Селото Стримница во општина Желино е поплавено откако реката Вардар, која минува низ средината на селото, се излеа од коритото. Освен тоа, дел од селото остана и без електрична енергија. Жителот на Стримница, Бујамин Рустеми, вели дека ова четврти пат како водата ги поплавува нивните домови. Ги повика институциите да преземат конкретни мерки, односно да го исчистат коритото на реката Вардар за да не се повторува истото. Ја кшау се каде во кај сонве на прашпаја ујти. Ka bo dom që si shef s'to shpajë sot i që kete vokajnë jojti, ata në ti që nuk on regull kjo punë. Ka disa njerës që nuk e lonë pastrohat vardari. Nuk është në regull kjo punë, mare masa shteti që të vajnë bagjerat në pranvejar, ta pastrojnë lumin vardar. Директорот на јавното комунално претпријатие Желино, Суат Алили, изјави дека чистењето на реката е во надлежност на Министерството за екологија и Дирекцијата за води и апелира централните институции да преземат мерки. Kjo bie në kompetencat të Ministrisë Ekologjisë dhe Drejtorisë Ujrave. Institucionet tjera që kanë kompetencë me menaxhimin e ujrave, që është ndoshta edhe ELEM që ka hidrocentralet e veta, nuk e di prej nga vjen këto problemet, mirë po masa duhet të merren jo vetëm nga komuna, por edhe nga institucionet më të larta, për shkak se kompetencat nuk bien vetëm mbi komunën për lumin Vardar. Nuk diskutohet, shumë kanë dëmet të mëdha kjo pjesa këtu. Me kalimin e kohës deri në muajin korrik mendojmë se do duhet të rregullohet kjo çështje për shkak se është një problematik disa vjeçare. Командантот на пожарникарите Авни Амети изјави дека во селото Стримница ситуацијата била толку алармантна што морале да интервенираат за евакуација на едно семејство од нивниот дом. Zjarfikësit e Tetovës evakuan një familje e cila ishte ngojuar apo ka 18 shtëpi të cilët janë të palëvizshme brenda fshatit Strimnic për arsye se është devijuar edhe lumi Вардари. Во Тетовскиот регион големи штети од поплавите имаше и во подрачјето на Требош, каде што беа оштетени патот и земјоделските површини, како и во селата Шемшево и Джепчиште, каде што имаше и свлечишта.